Нови случаи 11, 23, 38, 62, починати 10, 20, маски, изолација, седење дома. Ова е пандемиското секојдневие кое го живееме веќе 8 месеци. Владее атмосфера на напнатост, страв, стрес, неизвестност. Во овие услови, кога луѓето под голем притисок пред се мислат на заштита од коронавирусот и зајакнување на имунитетот, лесно може да настрада менталното здравје. Уште на почетокот на пандемијата, стручните лица предупредуваа дека COVID-19 ќе удри врз психата и ќе предизвика последици како зголемена анксиозност, несоница, депресивни состојби и слично. Ризикот не смее да се занемари и луѓето треба да внимаваат да ја одржат својата психа стабилна, вели психологот од Гостивар Слагена Ангелковска, која дава неколку корисни совети за добро ментално здравје. Повторно ќе кажам, со малку посвесно и по одозгора гледање на проблемот. Кам ја да користат јазикот на жирафата, на позитивната комуникација, да гледат малку одозгора, да го видат проблемот пошироко, а не така само плитко, туку да знаат што ствари е причина за стресот. Многу е важно да знаеме дека ништо во животот не е толку страшно и ништо во животот не е нерешливо. Значи, секој проблем има решение, секој проблем како што настанал може да исчезне. Може би треба само да кажеме дека може би ова ситуација не е пријатна, не е убава, но секако дека ќе помине, а не да кажеме дека ова е катастрофална ситуација и дека ова е нешто страшно и ужасно. Така да се е тука во нас и се е во начинот како ние гледаме на работите на случувањето и како ги дефинираме во нашата глава сите тие случувања. Луѓето различно реагираат на стресот и стравот, некои со игнорирање, некои со вложување по големи напори за да се совлада ситуацијата, други пак едноставно се препуштаат поради чувството на немоќ. Истражување спроведено во Америка за влијанието на пандемијата врз психичкото здравје покажало дека одредени проблеми се јавиле кај над 60% од испитаниците. Со анкета биле офатени околу 1000 луѓе. Анализата на добиените одговори резултирала со загрижувачки показатели. Дури 61% од испитаниците се изјасниле дека се соочиле со умерена до тешка анксиозност. 30% пројавиле злоупотреба на алкохол, а околу 20% користеле некакви наркотични средства.